Ликовната колонија Свети Пантелеймон, која секоја година се одржува во Кучани во рамките на програмата за одбележување на Петровден, празникот на градот, заврши со изложба на 25 успешни ликовни дела кои се нацртани од вештите раце на учениците од повеќе градови во државата. За тоа како помина во годишното издание на ликовната колонија еве што ни изјави ментор Александра Димитрова. Во овие 5 дена, краток период, 12 учесници од внатрешноста на Република Македонија, земајќи во предвид и учесници од нашиот град, од Кочани, од Куманово, од Вевчани, од Скопје, изработија 25 успешни дела. Се работеше напорно. Учесниците го избегнуваа моментот кога треба да прошетат некаде, бидејќи навистина беа целосно одадени на сликањето. Годинава поразлична од претходните 5 години, оваа 6-та колонија се одвиваше овде во град Кочани, каде што институт на само место им беше инспирација што старата архитектура, современата, тука вклучувајќи ги знаменитостите, белези за Кочани, споменикот на слободата од Глигор Чемерски. Сето тоа беше инспирација за уметниците. Првата награда ја освои Јаница Китановска од Вевчани, која се задачи имаше да го настика старото Крушарско мало. Јас се сликав Крушарско мало и многу бев инспирирана затоа што е многу старо и датира многу стара градба. Беше многу интересно, имате прекрасна архитектура и добро ја совладавме. Ни помагаше многу менторката. Второто место ја припадна на Дорина Танева од Скопје и Павле Николов од Кочани ја доби третата награда. Делата од ликовната колонија ќе бидат изложени во фојето на Центарот за култура Бели Мугри и ќе бидат достапни за сите заинтересирани граѓани секој работен ден.